Добро вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Да се надеваме дека ова саботно коло ќе ни донесе многу добивки, меѓу кои и нашата седумка, која што вечерва, драги мои, изнесува над 73 милиони 400 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 1 милион 190 илјади евра. Можеме да започнеме со вечерашното Лото 7 издание, откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на комисијата. Со мене вечерва три прекрасни дами, како што можете да забележите. Добро вечер од мене, добре ни дојдовте. А госпоѓа Билјана вечерва е претседател. Ја имаме она потребна проверка која што е направена, впрочем, пред секое извлекување. Дали можеме да започнеме, Билјана? Благодарам, Маријана. Еве да ги известиме гледачите дека сѐ е подготвено и оваа вечер. Може да го започнеме вечерашното 11-то коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и Џокер. Така, ти благодарам многу. Започнуваме веднаш. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња. Одиме со џингала, веднаш потоа може да започне и самото вечерашно извлекување. Како играла Македонија, дознаваме во продолжение. Вкупната уплата за вечерашното 11-то коло е 5 милиони 889 илјади 450 денари. Има одиграно 196 315 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 944 илјади 725 денари и фондот за седумка вечерва над 73 милиони 500 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Да видиме како ќе го стартуваме ова вечерашно 11-то коло по ред за 2026 година. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, а тоа е бројот 6. Заокружете го бројот 6. Започнавме со бројот 6, одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 9. Го извлековме бројот 9. На ред е третиот број. Потсетувам уште еднаш на нашата седумка вечерва над 73 милиони 500 илјади денари, односно над 1 милион 190 илјади евра. Го имаме и следниот број, тоа е бројот 19. Заокружете го бројот 19, доколку го имате на вашето лото ливче. Во исчекување сме ние на четвртиот лото број. За кратко ќе дознаеме кој ќе биде нашиот следен број. 22. Заокружете го бројот 22. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 174 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, но ако го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале дупли суми на добивки. Следниот извлечен број е бројот 17. Заокружете го бројот 17. Ова е петтиот вечерашен број. Овој број ни донесе 14 петки. Сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број, а тоа е бројот 28. Го извлековме бројот 28. Многу петки, многу четворки, сѐ уште немаме шестка. Ја пропуштаме шансата за седумка, но играме за добивка со шест погодоци. Го имаме и последниот извлечен број за ова вечерашно лото извлекување, тоа е бројот 32. Заокружете го бројот 32 и овој број ни донесе три шестки, како што можете да видите, и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 6, 9, 19, 22, 17, 28 и бројот 32. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 9, 17, 19, 22, 28 и бројот 32. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва немаме седумка, за жал, но имаме три шестки со вредност од 205 523 денари. Со пет погодоци имаме 229 добивки со вредност од 1795 денари и со четири погодоци имаме 2965 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло, нашата фамозна седумка ќе изнесува над 74 милиони 250 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Вечерва немавме седумка, но се радувавме за неколку шески, многу добивки со пет и со четири погодоци. Драги мои, имам вести од megawin.mk. Минатата недела повторно имавме одлични добивки и нови милионери токму од оваа најсреќна онлайн платформа на Државна лотарија. Овој пат големите добивки достигнаа вредност од над 68 милиони 600 илјади денари. Влезете веднаш на megawin.mk и пробајте си ја оваа вашата среќа, можеби ќе станете добитник токму на некоја фантастична добивка од megawin.mk. Покрај тоа што можете да си ја пробате среќата со Megawin, не заборавајте дека и Инстант лотаријата на Државна лотарија ви нуди одлична шанса да си освоите фантастична добивка. Кога сме кај инстантите, во продолжение сакаме да ве потсетиме на Инстант лозот Хороскоп, поточно да го погледнеме туторијалот за Инстант лозот Хороскоп. Какви сѐ добивки можете да освоите со овој Инстант лоз, дознавате токму сега, доколку не сте информирани за тоа. Инстант лозот Хороскоп на Државна лотарија во својата понуда има пет премии по 500 илјади денари, 10 добивки по 100 илјади денари, 15 добивки по 50 илјади денари и други парични добивки. Играта е интересна и се состои во откривање истоветни хороскопски знаци и броеви. Ајде да гребеме заедно. Играта започнува од центарот, каде што се спојуваат сонцето и месечината. Под заштитниот слој во полето добитни симболи и броеви, ќе ги откриете хороскопските симболи и броеви, кои што потоа треба да ги бараме во големото поле под 12-те симболи и броеви. Го гребеме големиот круг. Големата зона за игра се состои од 12 полиња со кружна рамка во која е испишан текст: Твои симболи и броеви. По отстранување на заштитниот слој на целата голема зона, се откриваат 12-те полиња во кои се испечатени хороскопски симболи или броеви и под истите се испишани суми изразени во денари. По откривањето на симбол или број во полето на добитни симболи и броеви, еднаков со симбол или број во полето на твои симболи, се добива паричниот износ напишан под симболот или бројот. Играта е забавна, а на еден лоз може да се добијат и до четири добивки во вредност до 500 илјади денари. Секој ден навидум обичен ден, хороскопскиот знак може да ти го претвори во посебен. На најблиското среќно место провери што ти носи твојот хороскопски знак. Затоа што среќата е насекаде. Побарајте го овој Инстант лоз во сите продажни места на Државна лотарија. 500 илјади денари можете да си освоите како највисока сума токму од овој инстант. Секако не ги заборавајте останатите инстант лозови од Инстант лотаријата на Државна лотарија. А сега стигнавме и до нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Пред да започне самото извлекување, да се информираме заеднички за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 722 550 денари. Фондот на добивки е 361 275 денари и премијата вечерва е над 1 милион 170 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа, играме за одлична сума, вредна над 1 милион 170 илјади денари. Па да видиме кои броеви ќе бидат среќните броеви кога е во прашање играта Џокер. Ова ни е комбинацијата. За почеток запишете го бројот осум. Вториот број е бројот четири. Третиот број е бројот осум. Четвртиот број е бројот седум. Така, запишете нула. И како за крај, запишете го бројот три. 848703, 848703. Вака гласи вечерашната џокер комбинација. Можеме да се информираме за добивките. Извештајот ни покажува дека со пет погодоци имаме една добивка со вредност од 721 314 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 11.828 денари. Со три погодоци имаме 40 добивки со вредност од 1183 денари. Со два погодока имаме 458 добивки со вредност од 103 денари и со еден погодок 4157 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 220 000 денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Не губете надеж. Верувајте во среќата, бидејќи среќата е насекаде со Државна лотарија. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Чао, чао!